најголем проблем постои денес во Македонија, што за жал доаѓаат на власт луѓе неспособни тоа да го направат, бидејќи тие се фокусирани и имаат некоја желба само да украдат, да дојдат до лесни пари, да се збогатат, нивните фамилии најблиски да живеат тој раскошен расипнички живот, а за граѓаните, народот, земјоделците, пензионерите и другите луѓе не им е гајле. Бидејќи, видете, кога ќе инвестирате секоја година наредни 10 години, тоа се 20 милиарди евра во капитални проекти, зборувам фабрики, производствени погони, електрани, бидејќи ние не можеме да одиме напред ако увезуваме, а увезуваме астрономска цена за електричната енергија. Што правиме? Ние ги богатиме, поточно тие се богатат, трговците и политичарите, кои што земаат некакви провизии и живеат од тендери.